Kire Lazarov. 10% talent. Напорна работа. И 70% вода. Пелистерка. 100% живот. Не се чувствам уште 100% спремен, но сепак кога се работи за ваков тип на натпревари како што е денес во Чешка, се заборава се, се игра на 100%, како и секојаш ќе го дава мојот максимум и сите мои колеги, сум сигурен дека ќе го дајме на максимумот и денес ќе славиме ние. Но зајавте мечот на чешката репрезентација со Австрија, колку тој пораз е плод на добрата игра на австрийците, кои што пред се во одбраната комплетно, колективно го неутрализира чешкиот напад и нивниот најдобар коментар, а колку честите потфрлија? Па ја мислам дека поише чешки изигра слабо отколку што Австрија нормално изигра добро, да се тепа неколку 10 разлика на европско првенство не е мала работа. Сепак и чешки имаше доста лош ден на нивните најдобри играчи, поготово на Филип Иха и Хорак. Се надеваме дека ќе има и денеска таков ден и ние играме добро во одбрана, имаме добри голмани. Тогу ги спречиме нивните 20 најдобри играчи Иха и Хорак, на победата би требало да биде наша.